Bel trendafil, ti za mene cutiš. I ti, mome, moje ke mi bideš. Ti si mladost, za da se raduvam. Maloj mome, za da te miluvam. Molči, kutro srce, duri srećno ti da bideš. Po apcani, po zandani, mnogo maki ti ke vidiš. Snošti žalno niz temnina javor drvo šumeše. Samo legnav, sam si zaspav. Mi se soni čudan son. Mi se soni temna magla. Vo maglata dva sokola. Od krilje se biser roni. Kaži, majko, stara majko, kakov pokaze? Teška koba, sudna maka, ko bi sinu sonot tvoj. Temna magla, temen zandan. Do dva sokla, do dva brata. Droben biser, siten sinđir. Ludo leži vo zandana, teški prangi na nozete, droben sinđir na racete. Nikoj ne idi ludo da vidi tagole. Utre rano će otvorat, ludo mlado da zaberat, ludo mlado da zagubat. Nikoj ne glasi, ludo da spasi tagole. Gavra ne more crno pilede, loša koba kobiš, crni glas je nosiš. Mnogu žal mi padna, mnogu crna maka, za tvoja ta mladost deka zagina. Silno momče beše, silno srce vgradi, neistra srce, ropstvo da go jadi. Ti narami puška, odbor četa sobra, i planini fati gora zelena, te izdem na dušman vo zloba utajen, za otplata vika, grobot tvoj neznajen. Kreni se, Goce Vojvoda, dosta si trpel nepravdi. Kreni se, Goce Vojvoda, dosta si trpel nepravdi. Tebe te čeka korata, tebe te čeka poleto. Naniva mačni selani, letite robjev zandani. Kreni se, sinu naroden, povedi narod poroben. Kreni se, sinu naroden, povedi narod poroben. Da nije prolet, proleta, da nije naše poleto, da ni se mili selata, da nije radost čela. Da nije prolet, proleta, da nije naše poleto, da ni se mili selata,
da nije radost čelata. Повеќе е подречено дека поимот Илинден, како слоевито врзување за еден пресуден настан, заправо, како би требало поточно да се рече, за два историски настани, 2 август 1903 и 2 август 1944 година, во македонската национална, политичка, општествена и културна традиција има свое повеќекратно значење. Двата Илиндена сјаат како два блескотни амблема врз развиореното знаме на нашето слободно национално разгрнување. Едниот како гордо приспомнување на една крвава поразија, во која востанатиот македонец прв пат пред светот и разгласи со оружје в рака својата цврста решеност сам да си ја извојува својата слобода. Вториот како триумф на долгогодишната битка за таа скапо спечалена слобода. И додека првиот Илинден не го дочека својот поет, вториот македонски Илинден присобра под своето црвено победничко знаме недоброј поети, што ја извршија ни стих како највозбудлив срце збор големата вистина на слободата. Гумно е. Под копитата тешки на коњите се рони клас по клас. По гумењата жешки горат селаните. Скап е секој час. Сонцето пече, потта тече ко река. Полека, полека. Лебот се бери, плодот се мери, на маките со маки. Сонцето врви зад гората. Фрлете ги вилите, пуштете ги коњите, починете на големиот ден Илинден. Ко вчера беше, ко овој час се даде глас, станете! Првата пушка пукна. Умрете за да живеете! Робот се дигна, пламен се вивна, пламна село, град, се стресе душман, бездушен султан, и посеј чемер јад. Македонија мачна, родена пак, пропадна и поробена остана. Утре Илинден, свет ден. Гумно е. Под нозете на работниците и на селаните од Македонија и од цел голем свет, нека падне овој систем клет. Време е
плодот да се бере. Фрлајте ги вилите, грабнете ги косите, удрете по тираните. Современата македонска литература, која што се роди во деновите на народно-ослободителната борба, ги зацрта своите први блескотни траги токму на илинденската тема, оставајќи им на идните поколенија светол пример на една безрезервна сеодаденост кон возвишеното дело на служење на националниот идеал, на револуцијата, на величавата цел за ослободувањето на поробената татковина. Генерацијата на македонските поети, што се роди низ виорите на народно-ослободителната борба и која ја осмисли на дело големата мисија на литературата, почнувајќи од Рацин и Коле Неделковски, преку Вапцаров, Антон Попов, Мите Богоевски, Ацо Караманов и други, па се до оние се уште млади и творечки неразгрнати автори, на кои им падна честа да ја продолжат славната врвица на своите храбри предходници и достоинствено да ја пронесат песната под победничките арки на слободата, како војници на народната револуција, а во редовите на партизанските одреди и народно-ослободителните бригади, сите тие со своите поетски прилози на илинденската тема проговорија гордо и вдахновено за таа постојана возбуда што ќе ги обзема срцата на нашите луѓе. Кој мерка ќе најде на маките? Кој деновите тешко ги бројал? Илинден и многу овој народ мој пречекувал в земјата своја. Од утро до вечер студ животот носел. Од утро до вечер жетварите боси по туѓите ниви жнееле. Од утро до вечер. Од утро до вечер. И кришум за Гоце пееле. Деј гиди, Гоце војвода, еј гиди, пуста слобода. На секоја жетва една мака тежела, а тешката клетва в многу срца лежела. Еј гиди, Гоце, а болните гради во кашлица горка се гушеле. Еј гиди, пусто, украдена младост, наржена корка се сушела. Но времето мина, пак изгреа ден, во стание израсна ново, во старите гори некој радосен се насмевнал, живот е ова. Тој рекол и може не дочекал зора, паднал и друг го сменил. Од ден во ден, од гора во гора пак народ на борба се кренал. Од ден во ден, жетварите, копачите, берачите, од бура в бура, извикале за слободен Илинден, ура! А времето мина. Нов Илинден пак пред прагот на куќите стои. Мумавта со раце златокапест мак, со сладок сок солза го пои. Шитокласен покрив му нагрнал рамо, му овенчал лавовска глава, петокрако сонце изгреало в знаме и вечен ден Илинден слави. Нов Илинден денес в жетва ни се злати. Нов, платен со крвје, нов со крвје платен.
Македонската поезија, што почна да се создава во условите на слободниот живот, како потреба и како неопходност на националниот развиток во неговиот сестран и бујат растеж, во неговата забрзана и динамична разгрнатост, во оној вриежен и вулкански спонтан изблик на творечките потенцијали на долго невозможуваниот народ, му ги посвети на Илинден своите најубави мигови, му ги подари на Илинден своите најчисти и најнепосредни пламени зборови, никнати во чувствата и размислите на творци наполно свесни за својата висока одговорност, за својата благородна обврска, за својот родолюбив долг. Така запоточи и така се уште бујато тече илинденската песна кај современите македонски поети, од Блаже Конески и Славко Јаневски, преку Гого Ивановски, Јован Котевски, Петре Андреевски, Радован Павловски, Богомил Ѓузел, Михаил Ренџов, Чедо Јакимовски и Атанас Вангелов, се до оние најмладите што допрва почнуваат да ги населуваат пределите на нашата тековна литература. Денеска, современата македонска поезија располага со богат фонд од најсестрано застапени мотиви на илинденската тема, што говори мощно и уверливо за онаа голема вистина, дека литературата доаѓа конечно до полна свест за себе и дека најдобро ја манифестира слободата на личното и творечко определување, кога најдлабоко ги толкува колективните барања. Шуми коријата во 67-та. Лето е. На мечкин камен искрева сонцето и го заличува небото во сета широчина. А овде сенка царува, ајдучка. Удираат на црквата Свети Никола камбаните. Недела. Ке појдат крушовските старци на богослужение, за милост, за добро, за мир меѓу рисјаните. А јас, современик, шетам низ коријата, од бука до бука, од лето до лето дошетувам. И стасувам таму кај што во историјата јас сум причината и јас сум последица. Каде си сега да ме видиш, војводо? Така му било пишано, гробот да си го сони. В срце го клукна Прокоба стегајќи в грев тупаница. Имаш ли доволно гробје, ој Македонијо, покрвава за уште една рана баница? Побогати сме сега за уште една смрт и пресен гроб. Таголе неисплакана, остани горда и недоустена. Разгрни пазуви црни, земја извалкана, запустена, за да го прегрнеш сина си што беше најмалу род. Плачот му прилега на оној што има солзи доста. Ти, безсолзна немошнице, преголтни најгорчлив јад и биди уште за една загуба погорда, оти тој, Левент млад, на твоите чеда им завешта в бој да умираат и простум. Црна зацрни се, та голике страдалнице. Прегризи усти, расчешлај коси и раскини руба. И смирено,
со зборови najgaležnji i žalni, tивко по-majčinski oplakuvaj sija zagubate. Druga smrt takva ti neće dočekaš skoro. Na takov svoj zaljubenik, što samo tebe te imal. Oj, nerazvenčana Goceva izgoro, oj, Makedonijo, oj, rano mnogo imena. Primi me kako odziv na glasot tvoj, po glasot moj praten, kako kraj na krajot od beskrajot otparan. Sekoj izgrev i zalez od mojata krv ke bide vraten. Kogo smrta ne govara, so tebe ke bide skaran. Najbogatата слобода е во срцето на робот, од кај што ке излете и куршумот гушнат со мојата душа. Дали јасика или светулка ке ми извикаш од гробот, штом не знам дали јас зборувам или тебе те слушам. Кај што те љубам, јас ден губам, ко воздушната свила што го поучува небото мојата звезда да ја страти, како птица без крилја, како безтежинска сила. Кој во смртта не запти, тој нероден ке се врати. Не знам дали сум ти пријател со болката или со зборот. Дури ти и идното време на мртвите им го делиш. Но судено ми е и по смртта да те сакам и корам, што малку ми е што те носам со сето твое тело. Буден и во сонот, што од сега ке ме брани, мојот лик само во твојот мрак ке биде јасен. Отиеве ти боледуваш, а јас умирам од твоите рани. Но кој со смртта не тефтаса, не ке биде нигде спасен. Во сонцето твојата сенка се претворува во црвен јазик. Огвадал кивире сонце пропаднато во морското месо. Европејка пее, а господата трговци своите очи како мали пеперутки ги фрлаат во морето. Некој ти подава огнена ружа. Гвадалкивире, земја, таа има очи како ластовици и на мртвите морнари им ги отвора усните солени. Земја, Гвадалкивире, и понеси ја во својата татковина. Оти денес Македонија се дига до сонцето, до птиците, разбираш, над сите. Секавице придружена од ветер, удри и осветли го патот до најтемна пора. Отвори се во широчина и мили како дождоносна вест ни сувото стебло на ноќта. Ти што взори ги гаташ моите нежности по шамијата на тажачките и на сите страни ги раштркуваш семенките на жетвите, не ги грчи прстите пред очите. Еве предел прочистен од гром, опеана вода, еве ме мене. Ти што си ми украс и линдено, чиста светлина, век во семенка, секавица сина, земјо најнежна при закоп, секавице што ноќеваш во пената на дождот, пушти ја својата сенка пред вратите. Дожд и девојче со твојот цвет. Затвори се во мрачна кула и осветлувај секавицо, јаболко црвено на врв од црна кула, речи ми го својот предел,
да ти дојдам во плаштот на судбината. Секавицо, што удираш во каменот и го ослободуваш заборавеното време. Секавица, што се римува со копнеш на птица. Илинден е еден колективен чин на револуционерно раздвижување што прв пат го исправа македонскиот човек пред судбинските дилеми и алтернативи. Македонските поети преку илинденската тема како да го изоструваат своето историско сетило, како би рекол Томас Елиот. Илинден е привлечна тема на македонските современи поети од повеќето поколенија. Во ситуацијата на естетскиот плурализам, нашите автори ги создаваат своите текстови во духот на поетиките што ги прифатиле и низ кои најцелосно се разгрануваат. Тоа е процес што се уште трае и што на нашата литература и приопштува дела со неотминливо значење, со трајна уметничка вредност. Звезденото сребро го грабнаа едни. Врз тебе падна шупливоста од ноќта. Не исчезна ти и не ја загуби моќта. Не згаснаа ниту зелените веди. Од шумите го збраа зелениот укит. По твоите патија и светлоста зајде. Ке стигнеш до целта. Патот ке го најдеш. Ке ги видиш еднаш далечните луки. На небото една мудра диадема знаела чисто над тебе да гори. Кој што згаснат огнот на твоите зори, таа пак ке пламне, дека си го немал. Те имаа, нели, и пак те немаа тебе. Ти ке креснеш таму каде што ке паднат други, што не знаат ко тебе да страдаат. И в гибелта своја ке се најдеш себе. Оти тој што не знае 100 пати да умре, тој никогаш нема тебе да те сретне. Оти тој што паднал, а не знае да летне, не ке тргне никогаш по твоите друмја.